Петков останува без парламентарна поддршка. Спорот за Македонија дел од политичкото шоу на владиниот партнер и ТВ ѕвезда Трифунов. Точно включването на българите в Конституцията го няма ниту в рамковата позиция на правителството Борисов-Каракачанов от октомври 2019, ниту в декларацията на българския парламент, пак от октомври 2019. Една меѓународна асистенција на решавање на овај проблем меѓу два братски народа не би била на одмет. Што можат Макрон и Шолц? Дали Балканот внесува немир и ривалитет помеѓу Берлин и Париз? Е можно и оваа посета да даде поголеми резултати. Отворен Балкан, за некого бенефит, за други чекалница за Брисел. Није замена за ЕУ, не решава све проблеме, али итекако помаже да се подигне економски сарадња и да се што пре уђе у ЕУ. Она што се случува во нашата држава е реално распределба на сиромаштвото. Јазикот е чудна зверка, писателска и новинарска збирка на лични ставови и критички рецензии. Зборот има тежина, ама нема почит. Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.